Северна Македонија, за мене не е. Па таму ги викаат, нели, предавници. Еве, ја нема да ги квалификувам. Меѓутоа си донесоа, дозволете, значи, може да ве тужат. Нека тужат, слободно. Значи, Крсто нека ме тужи. И Нола, и Бети, сите да ме тужат, на суд ќе докажуваме дали се предавници или не. Па ќе им го читам ова. Добро, тоа се Не, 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 чекајте малку. Ма како квалификации? Луѓето ги пуштија од притвор да дојдат да ни го сменат уставот и јас сега не смеам тоа да го кажам во емисија. Друго, си донесоа закон за амнестија, нашите браќа скапуваат во затвор, што они ги пуштија да влезат внатре, им отворија врата, се испотепа унатре луѓево, овие амнестирани, луѓево скапуваат. Па нека донесат веднаш закон да ги пуштат сите. Или ја ќе ги пуштам како претседател на Република Македонија. Значи, очекувате сите што се за 27 април? Па зошто да не ги пуштат? Вклучително и тие што А тие што биле нарачатели у Вибер комуникацијата, тие што договарале од осмиот спрат, тие треба да одговараат. А не овие луѓе што ги пуштија таму да изгнијат. И ја ова не смеам да го кажам. Го кажувам секој пат. Нека ме тужи секој. Од Трајко до Крсто, до Нола, до Бети, сите да ме тужат. И да се видиме на рочиште. И целата јавност да гледа што ќе им кажам таму, бидејќи се кријат од нас. И ни го сменија името. Добро, тоа И тоа е моја позиција, не ја прифаќам. Ама ова е позиција на поголемиот дел од македонскиот народ.